Голема масовност на граѓанскиот протест кој денеска се одржа во Кочани во организација на Друштвото на граѓани за заедничка Македонија. Граѓаните му долеа на силниот дожд и во огромна колона, долга неколку стотини метри, продефилираа од градскиот парк до поштадот и потоа до трговскиот центар, при што со свирчиња го изразија својот протест против прифаќањето на заев на албанската платформа. Воедно му изразија целосна поддршка на председателот Ѓорги Иванов за неговата одлука да не им дава мандат на поединци или партија кои прифаќаат платформа подготвена од надвор, бидејќи граѓаните на Македонија на 11 декември не гласа за платформи, туку за програми и проекти. На протестниот собир, кој започна во 17 часот, му се придружија граѓани од соседните општини, бидејќи за сите е неприфатлива двојазичноста на целата територија на Република Македонија. Еве што за платформата за двојазичноста и за нетранспарентните преговори вечерва изјавуваа граѓаните. Не сакаме албански јазик, сакаме македонски. А не е проблем ние да зборуваме сите јазици во светот, ама дома во Македонија уставна по сите закони на меѓународното право и на Европската унија немаме официјален македонски јазик. Друг не прифаќаме. Двојазичноста не може да постои во Македонија затоа што ние во Источна Македонија има македонски јазик, македонска култура, македонска музика, еве ја македонската музика. Не сме против албанци, јас имам многу пријатели албанци, колеги у фолклор, они си имат и нив изворен фолклор на фестивалите, они си ги презентират нивните фолклорни традиции, ни нашите. Значи двојазичноста не треба да постои. Сет другото е окей, а двојазичноста не треба да постои. Затоа сме тука, ги поддржуваме барањата на граѓаните на Македонија. Ние не сакаме двојазичност, ние сме родени овде во Македонија, значи ние сме македонски муслимани. Сварно живееме во оваа држава, али нашата држава не ја даваме на никој. Ово е Македонија, ќе остане за македонците и кои што живеат во Македонија. Исто така доколку се воде двојазичност, исто и ние ромите сакаме тројазичност и наш нашиот јазик, ромскиот јазик, и ние ќе си ги бараме нашите права. Еден сум од илјадниците граѓани на Кочани кои на најдостоинствен начин преку моето граѓанско право, не партиско, пазите, не партиско, бидејќи јас сум во некој сегмент разочаран од социјално-економската политика на ВМРО ДПМНЕ. Меѓутоа, кога се во прашање националните интереси, високите државни интереси, тоа е унитарниот карактер на Македонија. Тоа е државноста, целовитоста, територијалниот суверенитет и идентитет кој припаѓа од извира од граѓаните, му припаѓа на граѓаните. Од две причини сум овде. Едната е, како што реков, да дам поддршка на зачувањето на територијалната интегритет и суверенитет и унитарноста на карактерот на македонската држава, а не бинационалноста, бидејќи националноста, односно државноста не се дели, суверенитетот не може да биде делива категорија. И од втора причина што јас имам чичко и од моето потесно семејство имаме тројца учесници во граѓанската војна во Грција кои ги положија своите животи за онај дел од Македонија и не дозволувам сега некој со еден подпис сето тоа да го слуша. Инаку продолжување на протестите во наредните денови не е најавено. Најверојатно ќе се очекуваат реакциите по денешното обраќање на председателот на државата Ѓорги Иванов, кој одби да му го даде мандатот на лидерот на СДСМ Зоран Заев, поради албанската платформа која постизборно е донесена и стана предмет на преговори за формирање влада.